Poštovani prisutni, сигурно се сеќавате во мојот говор во парламентот при изборот на новата влада на 31 мај оваа година. Кажав дека заради временото ограничување во парламентот, посебно ќе се осврнам околу странските инвестиции и она што на тој план го оставивме на новата влада. Денес 3 месеци и 3 дена подоцна е добар период да го исполнам тоа моја јавно ветување. Она што беше направено во изминатите години од страна на владата на ВМРО и коалицијата за подобра Македонија останува како трајно наследство за сегашните и идни генерации. Најголемиот проблем со кој се соочивме кога формиравме влада во 2006 година беше токму невработеността. Процентот на невработеност од околу 38%, кој што изнесуваше во време на СДС, падна на историски најниски 22,9%. Значи, од 38% на историски најниски 22,9% во време на нашето излегување од владата. Или 172.000 нови работни места, кои се отворија во време на нашето владење и се резултат на една макотрбна работа. Еден од главните стобови на нашата работа беше привлекувањето на странските инвестиции, кои стана една од најважните двигатели на економијата во Македонија. Едноставно, македонската економија мораше да расте побрзо, а тоа можеше да се реализира со прилив на свеж капитал, кој го имаат големите компании, кои инвестираат во производни погони или во услугите и сервисирањата. Во ниту еден момент не ги запоставивме домашните инвеститори. И сите можности кои ги нудевме на странските компании важеа и за македонските, за домашните компании во Македонија. Затоа велиме, нашата одлика е работа која носи подобро за граѓаните и за државата. Еве сега ќе кажам неколку конкретни резултати. До почетокот на оваа 2017 година имаме над 100 донесени странски компании кои функционираат во државата и кои вработуваат илјадници наши граѓани. Поголемиот дел од нив соработуваат со најмалку 500 домашни компании, од што тие македонски компании на годишно ниво имаат продажба на стоки и услуги кон новите странски компании во Македонија, некаде околу 55 милиони евра годишно. Средства кои во најголем дел остануваат на домашното стопанство. Со ова, домашните компании не само што стануваат посилни, туку се повеќе се охрабруваат да настапуваат и во регионални рамки. Ако можат во Македонија да се добавуваат и, например, на британската мултинационална компанија Johnson Matthey, или на американските гиганти како што се Chemet Electronics или Delphi, или пак на германскиот бренд Макарт, зошто не би биле добар добавувач на такви компании во регионот, а зошто не и пошироко? Во изминатите десетина години, владите на ВМРО ДПМН успеваа да привлечат директни странски инвестиции во висина од над 2 милиарди и 600 милиони евра. А благодарение на тие странски инвестиции, македонскиот извоз од 1 милиарда и 900 милиони евра е зголемен на над 4 милиарди евра. Некои домашни фабрики се изградија комплетно нови и од темел, само за да бидат добавувачи на некои од новите странски компании во земјата, како што е, например, компанијата Актива од Штип, како добавувач на белгискиот автобуски гигант Ванхол. Токму Актива резервираше уште една локација, веднаш до сегашната, најавувајќи ја со тоа и намерата за уште една фабрика да биде изградена. Извозот на компаниите од зоните, извозот во првите 4 месеци оваа година, значи само од зоните, изнесуваше 637 милиони евра, што значи во споредба со истиот период лани зголемено за 13%. Ако растот на извозот и натаму се движи во тие рамки до крајот на годината, само од зоните извозот ќе изнесува над 2 милиарди евра или за 300 милиони евра повеќе од колку минатата година. Само од зоните. Уделот на извозот само на странските компании
во зоните. Не сметајќи ги оние надворни, како на пример Драксомајер кај Кавадарци. Таа е надвор зоните и таа не се смета во оваа пресметка. Тој удел во вкупниот извоз од земјата во 2016 година достигна неверојатни 40%. Значи 40% од извозот на македонските компании е само од компаниите кои што се сместени во зоните. А такви странски компании имаме и надвор од зоните. Да подсетам, во 2006 година немаше ниту една функционална технолошко-индустријска развојна зона. Отпочнавме на проект за развој на вкупно 14, сега има 8 целосно функционални зони, а останатите 6 се во изградба. Во 2007 започнавме со работа во првата технолошко-индустријска развојна зона, Скопје 1, со првата компанија, а денес само во зоните работат десетина илјади граѓани. Меѓу најголемите работодавачи стана компанијата од Германија Драксомајер, која вработува во Кавадарци и од околината на Кавадарци 5860 граѓани. Понатаму, германската компанија Кромбет и Шуберт, која екзистира во зоната во Жабени и вработува речиси 3400 граѓани. Или Адиент Ситинг, или поранешната Johnson Controls во Штип, која вработува, таа го смени името од, затоа што го смени собственикот од Johnson Controls во Adient Sitting, која вработува 1800 граѓани. Adient во Струмица, која во моментов вработува 800 луѓе. Key Safety Systems во зоната во Кичево, која во моментов вработува 1200 луѓе. Гентерн во зоната во Прилеп, над 1000 вработени. Леар, компанија во Тетово, која има над 1000 вработени. Ванху, која во моментот има приближно 900 вработени. Johnson Meti во Скопје, 742 вработени. И така натаму, и така натаму, и повеќе други. Дел од компаниите, задоволни од поволните услови за инвестирање, се решија на отворање на нови, втори или трети фабрики. Например, американската компанија Amphenol, која има 3 фабрики во Кочани, имаат градба на нова, четврта фабрика. Вкупната бројка на вработени треба да достигне кајнив 2500 луѓе во сите 4 фабрики. Белгиската Ванхол започна со реализација на втората фабрика, инвестиција на дополнителни 15 милиони евра и уште 400 нови вработувања. Италијанската компанија Технохозе оваа година го комплетираше вториот инвестициски проект во Македонија со дополнителни 11 милиони евра инвестиции и која предвидува дополнителни 150 работни места, 150 нови вработувања. Најавено изградба на нов, трет производен капацитет со дополнителни 5 милиони евра инвестиција и над 100 нови работни места и повеќе други компании. И оваа година, и покрај тешката политичка криза и незината кулминација, имавме добар старт со 7 странски инвестиции кои треба да отворат потенцијал на над 4400 нови работни места. Значи, само во првите 5 месеци дојдоа или започнаа со градба 7 нови компании кои комплетно ќе работат, ќе вработуваат 4400 лица, односно 4400 нови работни места. Ке ги набројам. Првата. Започна со работа новата фабрика Utex, германска инвестиција за производство на индустријски и технички текстил во погоните на поранешната Нонча Камишова во Велес. Планот беше до крајот на годината да вработат 100 лица, со конечен план да се вработат вкупно 1000 луѓе од Велес и од околината. Втората почна во Скопје. Со работа започна компанија од Соединените Американски држави, која во Македонија ќе действува како New York Скопје Holding, која ќе се занимава со одгледување и производство на канабис за медицински цели. Планот е конечно да се вработат 200 нови лица. Ваков вид на фабрики ќе има уште во Македонија, бидејќи процедурата за дозвола започна уште најмалку 5 фабрики, откако донесовме соодветен закон и овозможивме и регулиравме ваков вид на производство. Третата, која што започна оваа година во првите 5 месеци, германската компанија Franz Kiel, која ќе произведува седишта за автобуската и железничката индустрија.
Таа објави дека ќе инвестира во Македонија и тоа во Желино, при што треба да вработи 250 луѓе. Оваа компанија треба да ја добавуваш на белгиската компанија која веќе инвестираше во Македонија и произведува автобуси, а тоа е компанијата Ванко. Во моментот почната е набавка на опремата за оваа фабрика, така што наскоро ќе почне и производството. Четврта е, која што започна со инвестиција, е турската компанија Чагатај Кабло за производство на кабли и електрични инсталации за автомобили како добавувач за Ванхол, со што ќе се обезбедат 200 вработувања. Ова инвестиција беше најавена уште во декември минатата година, а градежните работи започнаа ова лето. Петата се објави дека е донесена одлука за инвестирање и е купена опрема за отворање на нова фабрика во сегментот на медицинската индустрија, лоцирана меѓу Крушево и Кривогаштани. Компанијата е од Соединените Американски држави. Оваа фабрика веќе објави оглас за вработување и планира да стигне до 300 вработувања. Шеста, започна со работа во Струмица компанијата од автомобилската индустрија Адиент, или поранешен Johnson Controls, која ќе вработи вкупно, односно најмалку, 1500 вработени. А веќе досега има вработено над 800 лица. Седмата, од првите 5 месеци, започна и градбата на фабриката на ВИК од Германија во зоната во Прилеп за производство на апарати за кујна. Компанија на која работевме цели 2 години и која ќе вработи 1000 невработени лица. Значи, 7 крупни инвестиции за над 4400 вработувања само во првите 5 месеци, месеци во кои што функциониравме и како техничка влада и во мощне сложени политички услови. Почитувани присутни, над 3 месеци државата ја води владата на СДСМ. Резултатот на нови странски инвестиции е нула, како и бројот на отворени, односно ново отворени работни места, кои се резултат на вакви инвестиции. Зарежуваат неколку работи. Прво, на местото на поранешните министри, кои ги донесовме од врвни мултинационални компании од Америка и од Европа, се назначија министри кои немаат ниту еден осто меѓународно искуство и знаење, како нивното во делот на привлекувањето и менаджирање со крупни странски компании, кои се барани на секаде во светот. На местото на Веле Самак, кој дипломираше на Јел и кој дојде од Microsoft од Сиетал, се постави Рами Смирко од Струга. На местото на Бил Павлески, кој дојде од Хјулит Пакарт од Бостон, се постави Самка Ибримовски. На местото на Горан Мицковски, кој дојде од Лондон како соработник на Credit Suisse, се назначи Зорица Апостоловска, чиј највисок достоп преходно беше како членство во управниот одбор на Агенцијата за пензијски фондови на Република Македонија во првите години од како станав премиер. На местото на Џери Наумов од Чикаго дојде Зоран Шапович. Џери, кој е роден и израснат во Охајо и во Чикаго, навистина имаше потешкоти со македонскиот јазик, но тоа не му пречеше да донесе десетина фабрики кои отворија многу нови работни места и усреќија многу семејства. Шапович, колку што разбрав, е цврсто убеден дека со македонски јазик ги освои странските инвеститори. Конечно, и студентот од Харвард, Виктор Мизо, кој дојде од Мекензи, Магна и General Electric, замена од позицијата директор на технолошко-индустријските развојни зони, а го замени Александар Младеновски, активист на Шарената револуција и активист на невладена организација. На местото на Висар Фида, IT инженер од Државниот универзитет во Виена и долгогодишно вработен во Сименс, и тоа и во Австрија, и во Германија, и во Америка, и на далечниот, односно на Средниот Исток во Дубај, дојде Дарио Николовски, секретар на Обштинскиот комитет на СДСМ во Гази Баба. Значи, министрите во владата, задолжени за привлекување инвестиции, се првиот многу загрежувачки сигнал. Второ, владата ги повлече сите 33 инвестициски промотори од Европа,
од Америка и од Азија. Прогласувајќи ги како непотребни и прогласувајќи ги за трошок. Истите тие иницираа или донесоа голем број инвеститори и се покажаа за полн погодок во целата шема на привлекување на странски инвестиции. И беа сериозна мрежа, која делумно самата пронаоѓаше и носеше инвеститори, а делумно во соработка со министрите задолжени за инвестиции. Трето, се објави дека во иднина Македонија нема веќе да се рекламира на CNN и на други светски медиуми како инвестициска дестинација, бидејќи и тоа се прогласи за непотребен трошок. Да потсетам, дека неколку собственици или пак менаджери на компании јавно објавија дека токму меѓународните реклами биле првата информација за нив за Македонија како инвестициска дестинација со мощни повелни услови. Такви изјави дадоа и председателот на Кемет Електроникс од Америка при почетокот на градбата на нивната фабрика во Скопје. Даде таква изјава и собственикот на техника од Текстајл од Германија кој изгради фабрика во Штип и уште повеќе други. Четврто, владата објави дека во иднина секој инвеститор кој сака да дојде во Македонија и да даде субвенции за тоа ќе може, но само доколку прифати услов дел од набавките да му бидат од Македонија, односно од македонски компании. Колку и да звучи ова убаво. За жал, ова доколку се примени ќе одврати многу инвеститори кои на вистина би можеле да дојдат и кои наместо во Македонија ќе заминат во некоја од конкурентните земји во регионот или пак некаде во Источна Европа, каде нема ваков вид на услов. Патем речено, секој инвеститор посакува да набавува двокален добавувач доколку квалитетот е задоволителен, а цената конкурентна. Но не би се чувствувал комотно, ако тоа му е услов или закана. Ниту пак Македонија со се уште високиот број на невработени е во ситуација да поставува вакви услови, кои не се чуди дека ги поставува некоја друга земја во светот. Македонија е во ситуација да бара инвеститори. Нам ни требаат и они инвеститори кои нема да ангажираат домашни компании како добавувачи, заради тоа што ќе отворат нови 200, 300, 500 или повеќе работни места и ќе вработат исто толку невработени лица, кои ако не најдат работа во Македонија, ќе мора да заминат во некоја друга земја или да живеат во сиромаштија и да се натовар на државата преку програмите за социјална помош. Пето важно, преку згора на се, преку редица демагошки настапи, се гради една чудна атмосфера. Атмосфера дека странските инвеститори многу добиле во Македонија, премногу им се дало, или дека давале многу ниски плати и многу од нив биле за ниско квалификувана работна сила, а не баре сите невработени во Македонија се со високо образование или пак имаат завршено факултет, па потребни се само исклучиво високо технолошки компании. Нашата стратегија беше да привлекуваме и компании кои бараат високо квалификуван кадар, но и компании кои бараат ниско квалификуван кадар од проста причина, што имаме многу такви и во моментот имаме многу такви невработени и се трудиме и за нив, за пониско квалификуваните да им понудиме работа, односно да најдеме некој да им понуди работа. Сите се наши граѓани и за сите треба да се грижиме, а не само за оние со високи квалификации. Шеста важна работа. Се најави и постепено зголемување на даноците. Она што министерот за финансии ја известил Светската банка во разговор со нивни представници, а исто така негови соработници ја известија и јавноста, е дека новата влада во својот мандат планира освен воведување прогресивно даночно оданочување, да доведе, односно да направи и постепено зголемување на персоналниот данок, данокот на добивка и придонесите за здравствено и пензиско осигурување, што не е само лоша вест за странските, туку уште повеќе и за домашните инвеститори. Седмо, Народната банка на Република Македонија констатираше дека странските директни инвестиции во првото полугодие близу за 100 милиони евра се помали отколку истиот период лани.
Летово доживеавме и период, ова лето доживеавме и период на дезинвестирање, поточно време кога повеќе има одлив отколку прилив на странски инвестиции. Минатиот месец се објави информација на Државниот завод за статистика, од која се гледа пат на индустријското производство и пат на просечните плати во Македонија. Од повеќето објавени параметри се гледа дека влегуваме во период на стагнација на економијата и лоши резултати по речиси сите основи. Ова, освен како критика, очекувам да се свати и како рано предупредување на владата. Осмо и многу важно, владата на СДС донесе исклучително штетна одлука за декласифицирање и објавување на субвенциите кои се даваат на странските инвеститори во Република Македонија. Потек кој ќе влијае на потенцијалните инвеститори и нивните намери да дојдат во земјава да инвестираат. Тука сакам да се осванам на неколку моменти. Не е никаква тајна, ниту е незаконски тоа што Македонија, како и повеќето земји во светот, кои се борат за странски инвестиции, да дава субвенции по некаква основа. Тоа и досега не било тајна. Било согласно закон одобрен од Европската Унија, од Европската Комисија. И истото даде огромни резултати во намалување на неработеност. Со оваа нова одлука, владата ја руши конкурентноста на државата. Ја руши конкурентноста на државата во однос на други соседни и регионални држави, кои исто се надпреваруваат за инвестиции. Секоја земја прави напори и води преговори со инвеститорите во тој правец. Тоа го прават и Србија, и Бугарија, тоа го прави и Романија, Чешка, Унгарија, но и одредени држави, например, во Соединетите Американски држави, или пак некои други развиени земји, кога сакаат да привлечат голем работодавач. Компаниите кои доаѓаат, не сакаат јавно објавување на нивните договори и приходи по основна субвенција. А тоа не одговара ниту пак на државата. Прво затоа што се откриваат позициите пред другите земји, пред другите земји конкуренти, бидејќи најчесто за еден инвеститор во процесот на одлука се надпреваруваат најмалку 5 до 6 држави, некогаш и 10 држави, со различни понуди кои најчесто не се објавуваат. Второ, затоа што секој нареден инвеститор ќе бара најмалку иста субвенција од оној кој добил најголема дотогаш, што не е добро, и ја става државата во подредена улога за време на преговорите. Понекогаш, кога конкуренцијата на земји за еден инвеститор е голема и силна, значи кога има голем број земји што конкурира за една инвестиција, а неговата важност е огромна, субвенциите се поголеми, а некогаш може да се успее и со помали субвенции. Тоа е предмет на преговори. Во поредки случаи не успева да се привлечат, односно се успева, во некои случаи се успева да се привлечат и странски инвестиции без да им се дадат субвенции. Иако тоа е поредко, но сепак има и такви ситуации. Значи некогаш мора да има поголем број, повисоки субвенции, некогаш помали, некогаш се успева и без субвенции. И тоа е работа на преговори во кои што владините представници треба да имаат одврзани раци и да имаат доверба. Најавеното објавување, еден вид официјално објавен ценовник за државната помош, како и да го нарече тоа, во реалноста ќе резултира со многу загубени битки во однос на привлекување на компании од странство да отворат нови работни места во Македонија. Овие и многу други чекори отвораат прашања дали воопшто новата влада сака да привлече инвестиции, сака да привлече нови компании да отвораат нови работни места во Македонија. Ако до неодамна се прашував дали во новата влада знаа да привлекува странски инвеститори, сега се повеќе се прашувам дали всушност тие и тоа го сакаат. Дали можеби некому не му одговара нови фабрики кои нудат повисоки плати за да преземат дел од најдобрите од постоечките фирми, или кои што ќе треба или да ги качат платите, или да ги загубат по добрите вработени. Тоа е начин за генерално зголемување на платите на вработените во Македонија. Ваквата стагнација ја чини и доправа ќе ја чини државата и граѓаните. Странските инвестиции беа локомотива на македонската економија и стимулативен елемент на домашното стопанство
и на домашните компании кои соработуваат со овие странски инвестиции, односно инвеститори. Ваквото економско мртвило неминовно ќе доведе до опаѓање на општата економска активност, но и можност за брхање на постоечките инвеститори. Во услови кога во регионот, во Европа, но и во светот, далеку поразвиени земји се борат за секоја нова инвестиција, владата на СДСМ се откажува од таквата трка и излегува од конкуренција. Македонија е мала држава и потребно е силно придвижување нанапред. Затоа се потребни нови странски инвестиции. Невработеността сериозно се намали, и тоа во тешко време, на една светска и на една европска финансиска и економска криза, како и една домашна политичка криза. Но таа невработеност се уште е висока и потребно е многу работа за понатамошни успеси. Мојот тим за странски инвестиции, додека ВМРО ДПМН ја водеше државата, напорно работеше. А некогаш до самата одлука за инвестирање на една компанија се потребни повеќе години. Овој труд не смее да биде отфален и да пропадне, бидејќи се работи за идната екзистенција на многу граѓани и од тоа зависи развојот на македонската економија. Почитувани присутни, дозволете, како што најавив на 31 мај, нова пресконференција, да информирам што е она што во наследство е оставено на владата на СДСМ, како преговори во подлабока фаза со странски компании за нивно влегување во нови фабрики во Македонија, што е главната цел на оваа пресконференција. Владиниот тим беше во комуникација со неколку стотици компании за нивно инвестирање во Македонија. Но во сериозна и во многу длабока фаза на разговори, бевме со речиси 60-тина компании, кои доколку не бидат попречени или на било кој начин одвратени, особено преку овие новини кои ги најави владата, и севкупно, со новиот однос и пристап, овие инвеститори ќе донесат потенцијално над 25.000 нови директни вработувања. Секако, и голем број индиректни работни места. Заради професионален однос кон компаниите, нивните имиња нема да ги објавам. Ќе дадам само краток опис за нив. А се разбира, владините институции ги имаат имињата. Доколку не може да ги најдат, ние сме тука да им ги дадеме сите детали. Па така, една многу позната и многу мокна јапонска компанија, која потекнува од автомобилската индустрија, е заинтересирана за инвестирање во Куманово или Скопје, а крајната цел е да се вработат 1500 луѓе. Тимот на владата на ВМРО ДПМН одржа во минатото повеќе средби со компанијата. Реализирани се неколку нивни посети и преговори. Се очекува донесување на позитивна одлука за инвестирање до крајот на годината. Ова е важна инвестиција која не треба да биде пропуштена. Се работи за компанија од делот на автомобилската индустрија. Второ, американска компанија која е веќе присутна во држава, размислуваше да отвори уште една фабрика во Македонија, при што најголеми шанси имаше да биде реализирана во Скопје и да вработи нови 1500 вработени. Повторувам, 1500 вработени. Инвестицијата ќе чинеше 18 милиони евра. А она што како последна информација го имаме во последните две недели е дека проектот можно е да биде лоциран во друга држава. Трето, американска компанија од автомобилската индустрија, која веќе инвестираше во Македонија, пројави интерес да инвестира во нов погон, каде на почеток ќе започнат со 500, а потоа со комплетирањето ќе вработат вкупно 3000 луѓе. Тие има интерес за изнемување на постоечки објект за започнување со производство на електрични и мрежни инсталации за автомобилската индустрија и подоцна изградба на нов објект во Технолошко-индустријската развена зона. Четврто, северноамериканска компанија за производство на менувачи беше заинтересирана да инвестира во свој капацитет во Скопје, при што ќе се вработат 1000 луѓе. Поради актуелните политички случувања,
плановите за инвестирање беа ставени во мирување. Од компанијата најавуваа дека за проектот ќе се одлучува наредната година. Задача на владата на СДСМ е да ги реактуализира разговорите со компанијата, кои што се замрени веќе над 3 месеци. Понатаму, пето. Една американска компанија од автомобилската индустрија, која веќе инвестираше во зона во југозападна Македонија и е моментално голем вработувач, одлучи да отпочне со своја втора инвестиција, односно да се дислоцира од постоечко производство во друга држава, токму во Република Македонија, и да обезбеди во прва фаза 100 нови работни места, а до крајната фаза, откако ќе помине тест производството, да стигне до 800 нови вработувања директни. Градежните работи таму се во тек, а планираат почеток на работа во септември или октомври 2017 година, веднаш до сегашната нивна фабрика во Македонија. Шесто, една американска компанија која е од пазарот со телекомуникацијски услуги имаше план за инвестирање, при што донесе интерна одлука за такво нешто. Инвестицијата требаше да биде во Скопје и да вработи 500 луѓе, но поради политичката криза и изгубените контакти со новата влада, таа ова лето беше откажана. Седмо, една постоечка северноевропска компанија која веќе инвестираше во Скопје и од автомобилската индустрија, ги разгледуваше можностите за инвестирање и избор на нова локација во технолошко-индустријските развојни зони надвор од Скопје, каде ќе вработеше нови 400 луѓе. Нема никаков напредок. Осмо. Компанија од Северна Америка за производство на компоненти за автомобилската индустрија беше пред финална одлука за инвестирање во Македонија, која беше одбрана за потенцијално место за инвестирање во конкуренција со две други европски држави. Одлуката требаше да биде донесена ова есен, а ќе обезбеди 300 нови вработувања во зоната надвор од Скопје. Инвестицијата ќе значеше 10 до 15 милиони долари. За жал, нема никаква новост што се однесува на оваа инвестиција. Девето, турска компанија, која се занимава со производство на кабли и електрични инсталации, потврди дека ќе инвестира во државата. Резервирана беше парцела во зоната во Скопје, планот беше да обезбеди 300 нови вработувања. Планирано беше почетокот на градба да биде во текот на ова лето, а незиното завршување да биде во 2018 година. До сега, за жал, нема ништо ново и инвестицијата е закочена. Десето. Компанија од автомобилската индустрија од Соединените Американски држави, која веќе инвестира во Македонија, размислуваше за проширување на постојната инвестиција и да обезбеди 250 нови работни места во Скопје. Разговорите се препуштени на новата влада на СДС и брзо се очекува конечна одлука. 11. Една компанија од Америка, од технолошката индустрија, сакаше да инвестира во отворање на технички центар во една од скопските зони. Да вработи 200 луѓе, високо квалификуван технички кадар, главно инженери. Организирани се 3 посети на државата и беа пред финална одлука за инвестирање. Немаме на тамошни информации. 12. Една словенечка компанија од керамичката индустрија е заинтересирана за инвестирање во Скопје или град во истокот, главно за Кратово. Пред летото се вршеше избор на браунфилд локација, а беше и обезбедена опрема. Требаше да обезбеди 100 нови вработувања. Потребен е ангажман од владата за реализација на оваа инвестиција. 13. Компанија од Соединените Американски држави, со седиште во Белгија, со која бевме во подолги разговори, преходно ни потврди намера да инвестира во Македонија во погон за делови за камиони, автобуси и патнички возила, системи за кочење, стабилизација на автоматско менување и така натаму, и која има планови да вработи околу 500 лица во Скопје и да инвестира над 26 милиони долари. Компанијата побара средба со новата влада, со цел да ја оцени можноста за соработка со неа. До сега немаат одговор. 14. Компанија од Јужна Европа,
која има мешовит капитал и од автомобилската индустрија, а се занимава со производство на алуминиумски лиени делови, блокови за мотор, блокови за менувачи, шасија и така натаму. Беше во финална фаза на носење на одлука за потенцијално инвестирање во зоните во Штип или во Скопје. Притоа, планираа да вработат 350 лица и да инвестираат 40 милиони евра во Македонија. Тимот за привлекување на инвестиции одржа повеќе состаноци, при што се чекаше финална одлука на менеджментот на компанијата. Се надеваме дека ќе се реализира оваа компанија и тоа во голема мера ќе зависи од односот на новата влада. 15-та компанија од Германија, која се занимава со производство на компоненти за шасија за автомобили, исто така е во финална фаза на носење одлука за инвестиции во Greenfield погон во Скопје, обезбедувајќи најмалку 500 вработувања со тенденција оваа бројка да расте во зависност на реализацијата на инвестицијата. Финалната одлука се очекува до крајот на 2017 година. Потребна е посветена работа. 16-то. Бевме во посериозна фаза на разговори со компанија од Турција, која се занимава со производство на автомобилски компоненти за осовини, возношни компресори и така натаму. Планот беше во втората половина на годинава, по направените анализи, да преземе на тамошни чекори околу потенцијална инвестиција која би чинела нови 350 вработувања во Технолошко-индустријската развојна зона Скопје, а висината би изнесувала над 17 милиони евра. 17. Бевме во напредна фаза на преговори и со уште една италијанска компанија од областа на индустријата за аудио компоненти, звучници и антени. Се уште не беше одлучено во кој град би се лоцирала оваа компанија. И ова инвестиција би донела нови 150 вработени. Компанијата е во финална фаза на анализи. Државава ја имаат ставено на приоритетна листа за инвестирање и се очекува одлука до крајот на 2017 година. Потребни се интензивни разговори, кои во моментот, за жал, според нашите информации, не се случуваат. 18-та компанија. Бевме во напредна фаза и со водечка германска компанија, светски гигант во автомобилската индустрија, производител на системи за управување, преносни системи, системи за кочење, шаси, електроника за автомобили, камиони и автобуси, која што по 4 години диалог и контакти потврди дека Република Македонија е на кусета листа за инвестиции во производствен погон. Почнаа со над 10 компании, сега се на 2 до 3. Почнаа од над 10 држави, сега се на 2 до 3 држави во кои што и Македонија. Планираа посета во третиот квартал на 2017 година, на 2017 година. Ова инвестиција би значела 500 вработувања во Greenfield, во нова фабрика, за кој што се уште не е одлучено каде ќе го градат. Инвестицијата би можела да достигне до 40 милиони евра. 19. Бевме во преговори со уште една германска компанија од автомобилската индустрија, производител на гаванизирани компоненти за автомобилската индустрија, каде исто така бевме на кратката листа, и каде што Република Македонија беше една од можните 2-3 локации за инвестирање. Потенцијални градови каде што постоеше интерес да се реализира инвестицијата беа Охрид, Штип и Скопје. Нивниот план офаќа 200 нови вработувања со можност таа бројка да се искачи до 300 вработувања. Потребен е интензивен пристап од владата. 2020-2021 во напредна фаза беа и проекти со уште 2 европски компании од автомобилската и аудио индустријата. Германска компанија, производител на метални туби и пластични компоненти за автомобили, и италијанска компанија, производител на аудио опрема. И за двете компании, Македонија е на кратката листа на локации за нивни инвестиции. Двете компании се заинтересирани за Greenfield инвестиции, значи нова градба на фабрика, и се уште немаат одредено градови каде би инвестирале, но поручија неколку локации. Двете компании би вработиле вкупно 450 лица, и тоа 251-та, 202-та. Италијанската компанија би инвестирала до 12 милиони евра, а германската околу 10 милиони евра. 22. Во Пелагонискиот регион,
Една германска компанија која има неформална одлука за градба на втор капацитет, задоволни од условите за инвестирање, сакаа да го прошират производството со најмалку 150 нови вработувања. 23. Само кусо да нотирам дека една компанија која донесе одлука да гради и веќе инвестира во Македонија со финална бројка од 1000 вработувања, имаат закупено и втора парцела во истата зона, каде инвестираат со можност за градба во вториот, во втор капацитет, кој доколку се изгради, целокупната инвестиција во двата капацитета би имала 3000 нови вработувања. Потребен е севкупен ангажман од владата за да се реализираат плановите на оваа компанија и се разбира новите вработувања. 24. Една високо образовна институција од друга држава е заинтересирана да отвори приватен универзитет во Скопје. Специјалност ќе се медицинските науки, а во моментот се бара локација. Ова е инвестиција во високо образование и ќе обезбеди 30-тина вработувања на високо стручен кадар. Според планот, целта на универзитетот е да биде меѓународен и атрактивен за над 1000 интернационални студенти, со оглед дека ќе се настојува да се овозможи практична настава во медицински установи во Соединетите Американски држави. Значи, практичната настава ќе биде овозможена да се обавува во медицински установи во Соединетите Американски држави. Во финална фаза, предвидено е да има 50 до 60 вработени за потребите на оваа високо образовна институција, на овој универзитет. 25. Во посериозна фаза на разговори бевме со компанија од Турција, која е заинтересирана за инвестиции во земјоделското производство, со првични 30-тина вработувања, но и со најмалку 100-тина сезонски работници. Во моментот се бара локација за обезбедување на земјиште. Фирма беше веќе регистрирана пред 3 месеци, а најповолни локации се оценуваат Велес и Кочани. 26. Во преговори бевме и со една германска компанија од електронската индустрија, која се занимава со производство на проводници и полупроводници и која сака да отвори фабрика во Штип или во Скопје. Компанијата размислува за локација од околу 10.000 метри квадратни за производствен погон со околу 600 вработени, со можност да таа бројка порасне и до 1000 вработени на подолг период. Беше побаран простор за дополнителни анализи, време за дополнителни анализи на компанијата, пошто до крајот на годината треба да донесат финална одлука. Колку владата ќе биде активна во тој дел и во толку ќе зависи дали оваа компанија дефинитивно ќе ја одбере Македонија и ќе инвестира во Македонија. 27. Бевме во разговори со британска компанија, која се занимава со производство на висока технологија од роботичката индустрија и автоматизирани машини, индустрија и автоматизирани машини, која планираше да инвестира во Македонија. Тие веќе имаат избрано консултантска куќа од Скопје за проучување на нормативните правила и процесот на отворање на фирма. Ова инвестиција треба да стигне до 70 вработувања на високо стручен и образовен кадар. 28. Компанија од биотехнолошката индустрија со потекло од скандинавскиот регион беше заинтересирана да отвори фабрика за производство на ензими, посебен вид додатоци, кои се користат во повеќе видови индустрии, како што се хемиската, фармацевската и прехамбената индустрија. Се чекаше финална одлука на бордот на директори, а најавите беа дека ќе има позитивен исход од тоа. Ова обезбедуваше 150 нови вработувања во прва фаза, а потоа таа бројка ќе дојдеше до 220 вработувања. До сега нема позитивен резултат, ниту прогрес во реализација на оваа инвестиција. 29-та компанија. Компанија од Јапонија, од хотелиерскиот бизнес, со поголем ланец на хотели на почетокот на годината, донесе одлука за градба на хотелски капацитет во Скопје, откако разгледаа неколку локации. Инвестицијата е од 10 милиони евра и 100 нови вработувања. Се чека чиста локација за почеток на градба и заинтересирана и посветена влада. 30. Со една американска компанија од областта на СПА и геотермалниот туризам беше потпишан меморандум за разбирање.
беше потпишан меморандум за разбирање. Нивната намера беше изградба на спа центри во Централна и Југозападна Македонија и 100 нови вработувања. Се работи за комплексна и според сумата позамашна инвестиција која би достигнала според нивните кажувања и до 100 милиони евра. Сето ова бара силен понатамошен ангажман. За жал, она што го знаеме како повратна информација е дека тие не се во комуникација со нова, не се искомуницирани од новата влада и дека немаат комуникација со новата влада. 31. Во разговори бевме со една британска компанија од областта на автомобилската индустрија која имаше за план да вработи 500 лица во крајна фаза, а би започнале во прва фаза со 150, а потоа би дошле до 300 и би финиширале со 500 вработувања. Се разгледуваа повеќе можни локации за инвестицијата. Инвестицијата тежи 30 милиони фунти. Она што остана да се доврши, беше токму финализирањето на одлуката и незено официализирање. 32. Турска компанија сакаше да инвестира во отворање на погон за производство на земјоделска механизација во Битолскиот регион. Ова инвестиција ќе овозможеше 110 нови вработувања. Во првата фаза 50 вработувања, за да достигне до 110 вработувања. За таа цел беше купено земјиште и компанијата доби имотен лист. Треба да се почне со градба во август или септември според преходните најави. 33. Во напредна фаза на разговори бевме со словенешка компанија која сакаше да отвори производство на спортска опрема, при што ќе обезбеди 100 нови вработувања. Планот беше да биде лоцирана во североисточна Македонија, а до крајот на годината да купат објект каде ќе лоцираат својата опрема за производство. Тие за оваа намена веќе формираа своја нова фирма. 34 и 35. Во преговори бевме и со американски компанији, од кои едната беше заинтересирања за отварање на капацитет со 300 вработувања за производство на електрични кабли во првата фаза, а по реализацијата на втората фаза да достигне до 700 вработувања, а другата за производство на медицински канабис, за која цел и е купено земјоделското земјиште во Обштина Кривогаштани со површина од 2 хектари и 300 нови вработувања. 36. Се реализира втор погон, која е во фаза на градба од инвестицијата на компанијата Капкон за производство на воздушни перничиња и треба да обезбедат 150 нови вработувања во фабриката во Скопје. Се надеваме дека ова успешно ќе се заврши. 37. Словачка компанија со која се потпиша меморандум за изграда на фабрика за производство на пелети и брикети во Македонија. До крајот на годината се очекува да започне да гради Гринфилд објект во Велес и да обезбедат 500 вработувања, инвестиција вредна 20 милиони евра. Потребно е силно менаджирање од владата, ако сакаме ова да се оствари. 38. Исто така. Значено е да се напомене дека американската компанија, која веќе отвори свој погони во град во Источна Македонија, планира да ги изголеми капацитетите за две нови дивизии во рамки на еден нов објект, кој би требало да започне со градба оваа сезона, односно оваа година, за производство на кабли за специјални возила, со што би се отвориле дополнителни 500 нови работни места. Во моментов, оваа компанија има 5 погони и над 1700 вработени, а до крајот на 2017 година е планирано вработување на уште 200 лица. Но она што е потребно е, за да ова се реализира, е силен ангажман од владата и секојдневна комуникација за да се стигне до посакуваната цел. 39. Во разговори бевме со словачка компанија која се занимава со производство за опрема за ладење и има интерес за отворање на фабрика за производство на развадни уреди, соларни развадни уреди, витрини за пијавоци и тоа да биде сместено во Радовиш. Ова инвестиција би значила нови 300 вработувања и би се одвивала во две фази. Првата фаза 10 милиони евра и втората фаза 20 милиони евра. Првата фаза би значила 150 вработувања, а со втората фаза би се постигнале вкупно 300 вработувања. 40. Во сериозни преговори бевме со уште една огромна мултинационална компанија која се занимава со производство на трактори и земјоделска механизација. Се работи за една од најголемите мултинационални компании во светот во областта на производство на трактори и земјоделска механизација.
со чии представници имавме повеќе средби, вклучувајќи и мојата средба со председателот на компанијата во државата во која што е стационирана. Тие пројавија интерес за инвестирање во Гринфилд, значи нова фабрика, во Куманово, со што ќе се обезбедеа нови за почеток 300 вработувања. Освен вработувањата, што ќе е корисно, е фактот што инвестицијата ќе значеше по-пристапна и поевтина земјоделска механизација и трактори за македонските земјоделци. Она што го имам како повратна информација е дека по смената на владите, практично оваа компанија воопшто не е комуницирана од владата на СДСМ. 41. Меѓународна компанија за индустријска и автомобилска електроника со годишен обрат на 800 милиони долари и фабрики во поширокиот регион беше заинтересирана за инвестиција од 26 милиони евра и 1500 нови работни места со експанзија во три фаси. Македонија е избрана од регионот како најповолна дестинација за инвестирање и за ова цел потребно е продолжување на понатамошна комуникација за конечна одлука. Одлична можност што не смее да се пропушти. 42. После две години има кутрапни преговори. Една италијанска компанија од сферата на земјоделското производство одлучи да инвестира во Македонија, поточно во Радовиш. За таа цел основаше македонска компанија. Според планот ќе се постигне инвестиција на која што ќе преходно подигнување плантажа на 180 хектари со лешников насад. Рок на отпочнување на активностите е септември 2017 година. Компанијата планира да применува најсовремени агротехнички мерки при подготовка и воспоставување на плантажата. Целосно воспоставување на плантажата се планира да заврши во две сезони. Ова инвестиција ќе значи сигурни 30 вработувања и нови 100 сезонски вработувања. 43. Компанија од Централна Европа, која се занимава со производство на електрични автобуси и трактори. Значи, електрични автобуси и трактори. И земјоделска механизација. Беше заинтересирана да инвестира првично во Браунфилд објект, значи постојачи објект, па потоа да изгради Гринфилд објект, што значи нов објект, во економската зона во Штип. Има донесено интерна одлука за инвестирање и се чекаше нејзино официализирање. Планот е да вработат 250 лица на површина од 5 хектари, а веќе еден нивни добавувач работи во зона во Централна Македонија. Она што сме информирани е дека требаше во месец август менеджментот да ја посети државата и да соопшти конечна одлука. За позитивна одлука се уште, за жал, нема никаков сигнал. 44. Турска компанија за дизајн и производство на лагери за автомобилската индустрија има интерес за отворање фабрика за производство на лагери во Тир Скопје 2. Инвестицијата би се реализирала во две фази и би се вработиле во целосната реализација на фазите 500 вработени. Инвестицијата би чинела 50 милиони долари. Последната посета што имаше компанијата, главниот менеджмент на компанијата, беше некаде крајот на мај или почетокот на јуни. Доставен е детален финансиски план од страна на компанијата, а она што треба да следи е носење на финална одлука за инвестиција. 45. Друга турска компанија за производство на навлаки за седишта во автомобилската индустрија има интерес и водевме долги разговори за отворање нова фабрика во Источна Македонија со 500 вработени и извоз на ЕУ пазарите, значи на пазарите на Европската унија. Направена е првична компаративна анализа и следуваа неколку средби разговори, пошто не информираа дека истите ќе продолжат откако ќе се формира владата, со цел потврда на инвестицијата и подпишување на договор за државна помош. 46. Се водеа разговори со белгиска компанија за градба на соларен парк во Македонија, зашто е донесена интерна одлука за инвестирање во ТИРС Тетово. Инвестицијата ќе биде поделена во две фази, со вкупен капитал од 4 милиони евра и вработување на над 50 лица. Требаше во јули и август да се подпише договор за градба. 47. Компанија од Шкотска беше заинтересирана да отвори фабрика за производство на компоненти од автомобилската индустрија, со што ќе обезбедат 100 нови вработувања.
тие сакаат да инвестираат во зоната во Радовиш, а да започнат со браунфилд објект во населеното место Илинден, односно во општина Илинден. Препорачувам многу сериозно. Владата на СДСМ се посвети кон реализација на оваа инвестиција, пред да биде уште една пропуштена шанса. 48. Европска, поточно белгиска, иновативна компанија, која започнава со производство на биодетергенти, има интерес за проширување на производството и има донесена одлука за лоцирање на следниот погон за производство и полнење на биодетергенти во Република Македонија со вработување за почеток на 30 лица. За време на последната посета во Македонија, на почеток на летото, регистрираа компанија во Македонија и донесоа одлука за отворање на погон во Тирстетово. Следно е да остварат посета и да се подпише договор за конкретна парцела и да се отпочне со градба. 49. Фармацевска европска компанија беше заинтересирана за производство на медицинска опрема, цевки, игли, катетри и така натаму. Ова инвестиција ќе значи 200 нови вработувања на локација во една од зоните во Скопје или пак во Радовиш, се двумеа помеѓу Скопје и Радовиш. Требаше се подпише преддоговор, пошто ќе започнеше и фазата на градба на објектот на почетокот со работа најкасно до јануари 2018 година. За жал, и овде нема никаков напредок од новата влада. 50. Фармацевска европска компанија беше заинтересирана за производство на медицинска опрема. Односно, се извинувам, таа е спомнав. 50. Европска компанија која се занимава со обработка на отпад пројави интерес да инвестира во погон во општина Илинден или во Кочани. Значи, или во Илинден, или во општина Кочани. Со што ќе обезбедат 70 вработувања и ќе инвестираат 2 милиони евра. Контактите се прекинати поради неангажирањето на економските промотори од страна на владата, поточно заради повлекувањето на економските промотори од страна на владата. 51. Американска компанија од металопреработувачката индустрија беше во преговори со една од промоторите да инвестира во Македонија, со што ќе се обезбедеа до 400 вработувања и ќе се инвестира 20 милиони долари. Македонија е во финална трка за избор на најповолна дестинација за инвестирање во конкуренција со други три држави. Менеджментот на компанијата доаѓа во посета на државата во октомври. Потребен е голем ангажман за да донесат финалната одлука токму тука да инвестираат. Одиме понатаму, 52. Друга американска компанија од автомобилската индустрија е заинтересирана за отворање на фабрика во Скопје со која ќе се вработат нови 400 луѓе. А менеджментот на компанијата сака да дојде во држава овој месец, во септември. Доколку се биде како што треба, градбата би почнала до крајот на годинава, а отворањето би било наредната. Потребен е силен ангажман на владата. 53. Турска текстилна компанија од кожарската индустрија е заинтересирана да отвори капацитет во држава во град за кој дополнително ќе биде одвучено, со што ќе обезбеди 100 вработувања, а вкупната инвестиција би била 20 милиони евра, односно 55 и 56. Во посериозна фаза на разговори бевме и со две турски компании кои беа заинтересирани да инвестираат во Македонија. Првата за производство на технички текстил, која планираше 200 нови вработувања во Тетово. Другата компанија е за производство на текстил за мебел и заинтересирани за браунфилд инвестиции. Објект кој ќе го адаптира за своите потреби и ќе значи 100 вработени. Разговорите со македонските представници беа при крај и се очекуваше успешна завршница. Понатаму. Друга турска компанија за производство за обработка на пластичен отпад е заинтересирана да инвестира во некоја од индустријските зони на општините во отворање на погон, инвестиција која што ќе биде значена и која што ќе обезбеди 40 нови вработувања. Постојат уште многу вакви инвестиции, но почитувани, ова се многу компании. Ги има и повеќе. Веројатно да останеше владата на ВМРО во меѓувреме дел од овие компании ќе беа започнати,
а сигурно уште десетина или 20 нови ќе се најде на нови список, нови список на инвестиции во подвабока фаза на преговарање и договарање. Потребна е работа и посветеност. Најголема загуба ќе биде за граѓаните и државата, доколку вложениот труд не биде надограден и продолжен. Државата нема време за губење, а реализацијата на овие инвестиции ќе значи најмалку дуплирање на досегашната заработка на многу домашни компании и изголемување на извозот на државата, што значи повеќе пари во буџетот. Новата влада, согласно распределбата на ресори, видливо го има занемарено сегментот на странски инвестиции. Јас во овој момент не препознавам тим кој може ниту пак кој сака да направи значителен ичек напред, што не е добро за државата. Апелирам овие инвестиции и овие разговори околу нив да се завршат. Секоја успешна инвестиција значи нова надеж и сигурна иднина за многу граѓани. Ова е концепт кој е граден со години и кој даде резултати. Тоа е работа која носи подобро и не треба да се напушти поради политичка малициозност и тесноградост. Штетите кои би се направиле би биле несогледливи за македонската економија. Ви благодарам.